Денеска православната црква ги празнува светиот великомаченик Евстати Плакит, светиот Михаил Кнез и Теодор Болјарин и преподобниот маченик Иларион. Светиот великомаченик Евстати Плакида, голем војсководец во времето на царот Тит и Трајан. Иако не зна Божец, Плакида бил човек праведен и милостив, сличен на капетанот Корнилий, кого го крстил апостолот Петар. Одејки еднаш во лов, тој потерал еден елен. По Божијата промисла се појавил светол крст меѓу роговите на еленот и му дошол глас Господов на Плакида, кој го упатувал да отиде кај христијански свештеник и да се крсти. Плакида се крстил со својата жена и со двата сина. На крштевањето тој го добил името Евстати. Неговата жена Теопистија, што во превод значи боговерна, а нивните синови Агапи и Теопист. По крштевањето Евстати отишол на она место каде што преку еленот му се јавило откровението и, клекнувајки, му заблагодарил на Бога што го привел во вистината. Во тој час пак му се јавил глас од Господов и му прорекол страдање за името негово и го укрепил. Тогаш Евстати тајно го напуштил Рим со своето семејство, со намера да се повлече меѓу прост народ и во непозната и скромна средина да му послужи на Бога. Пристигнувајки во Египет, веднаш на него навалили искушенија. Некој зол варварин му ја грабнал жената, а обата сина ги фатиле зверови и ги однеле во непознато. Но набрзо варваринот загинал, а децата му ги спасиле овчари од зверовите. Евстати се настанил во некое египетско село Видисис и тука како селски наемник проживеал 15 години. После тоа, варвари нападнале на Римското царство и царот Трајан жалел за тоа што му го нема храбриот војвода Плакида, кој каде и да војувал, однесувал победа. И царот испратил двајца своји офицери по целото царство да го бараат големиот војвода. По Божијата промисла тие офицери, некогашни другари на Евстати, дошле во селото Вадисис, го нашле Евстатија и го довеле кај царот. Евстати собрал војска и ги победил варварите. На патот назад за Рим, Евстати ги пронашол и својата жена и двајцата синови. Кога стигнал во Рим, царот Трајан умрел, а царот Адриан бил на престолот. Кога Адриан го повикал војводата Евстати да им принесет жртви на боговите, Евстати му рекол дека тој е христијанин. Царот го фрлил на маки заедно со жената и со синовите. Но бидејќи зверовите не им наштетиле, ги фрлиле во вжештениот метален вол. Третиот ден ги извадиле нивните тела мртви, но од огнот неповредени. Така овој славен војвода му го дал и на кесарот кесаревото и на Бога Божјото и се преселил во вечното царство на Христа нашиот Бог. Поуки од светите оци. Во очајање и безнадежност вообичаено не фрла многобројноста на гревовите, туку душата без Бога. Свети Јован Златоуст. Светите Михаил Кнез и Теодор Болјарин. Кнезот Черниговски Михаил отишол во ордата татарска со својот Болјарин Теодор и по повикот на царот Бати.
Па бидејќи не сакале според татарскиот обичај да поминат низ огнот и да им се поклонат на идолите при влегувањето кај царот, биле исечени во 1244 година. Моштите нивни, сведоци на нивната маченичка смрт за Христа Господа, почиваат во Архангелскиот храм во Москва. Поуки од светите оци. Кога со болка слушаш за тугите страдања, тоа е љубов. Дури и само еден единствен сострадален поглед и еден сочувствителен збор, упатен кон оној што е во неволја. И тоа е љубов. Кога со него ќе ја споделиш жалоста и ќе му подадеш малку спокојство во тешките мигови, и тоа е љубов. Љубов е кога го понесуваш тешкиот збор што ќе ти го речат. Свети Пајси, Светогорец. Преподобниот маченик Иларион, светогорски монах, доброволно пострадал за верата Христова од турците во Цариград на 20 септември 1804 година. Чудотворните негови мошти почиваат во црквата на Светото Преображение на островот Прот. Поуки од светите оци. Еве, јас сум патриарх. Тоа не значи дека се знам и дека во ништо не грешам. Кога ќе се појави проблем, можам да ги прашам другите луѓе, да ги сослушам нивните аргументи. Ќе прашам и искушеник, и дете, и свештеник, и владика. Така треба да постапуваме, да го сослушаме другиот човек и трошка по трошка да дојдеме до вистината. Човек што има доверба само во себе, во својата волја и во своите размислувања, многу често и греши. Патриарх грузиски Илија. Богородице, Богородице, де е во
Поуки од светите оци. Од Господ ни е дадена заповед за љубовта према луѓето, нашите ближни. А дали тие нас не сакаат или не, ние за тоа не треба да се грижиме. Треба да се грижиме, само ние нив да ги засакаме. Старец Јован Крестјанкин. Ooh.